Македонската влада стави потпис на документот за договор за соработка со Британската агенција за извозно кредитирање. Таму се наоѓа делегација предводена од вицепремиерот и министерот за транспорт и врски Николовски, кој всушност и се потпиша на договорот. Веќе имаме три проекти кои што се подготвени. Тоа е проектот за брзата железница на коридор 10, здравствениот проект за болници и секако проектот за образование за медицинскиот факултет. Инфраструктурните инвестиции знаеме дека се клучни за да се поттикне економскиот раст и да се подобри животот на граѓаните. Знам дека тоа е наша заедничка цел, за нашите влади се разбира, и ова партнерство е новиот темел за поддршка на таквата испорака, за да се поттикне растот, да се споделат најдобрите пракси меѓу нашите две нации. Министерката Кочевска пак рече дека таа не може да даде повеќе детали за парите, висината на каматата и сѐ останато, сѐ додека не добие готов проект на маса. Ќе мора да се седне и да се разговара со министерот за транспорт, да каже кој, бидејќи тој е носителот на целиот овој проект, ќе каже и ќе дефинира јасно кои се проектите. Што сега во овој момент јас не би можела да зборувам за повеќе детали, затоа што немам зрел проект пуштен во Министерството за финансии, врз основа на кој јас ќе барам понуди од повеќе банки и ќе излезам да ви кажам колку е точно каматата. Би било несериозно. За дел од проектите кои се планира да се градат со овие пари предвидени се средства преку кредити и во домашниот буџет. Дали ќе има потреба сега таму да се крати и да се префрлаат парите во други ставки, Кочевска кажа дека тоа ќе зависи од тоа колку и што направиле институциите за проектите. Домашните бизнисмени се надеваат дека ќе успеат да се изборат да бидат дел од градежните активности на проектите кои ќе се градат со британските пари. Жаваме нашите компании не само на домашниот пазар, него да излезат со поддршка на државата и на сите субјекти и надвор, затоа што имаме традиција во изминатиот период и имаме искуство во таа работа. Она за што најмногу се зборува деновиве во јавноста е изградбата на брзата пруга, односно коридорот 10. Македонскиот дел е од Табановце до Гевгелија. Проект нема и допрва ќе се работи со градежниот факултет, но надежите се дека првичните активности ќе почнеле на есен.